Повелете, дали има прашања? Повелете. Првото е околу вашиот став за одлуката на претседателот Иванов да не потпишува закони кои што носат новото државно име Република Северна Македонија, имајќи предвид дека таму се и оние група на закони кои што и ВМРО-ДПМНЕ ги потпиша, вклучително и оние кои што се донесени со двотретинско мнозинство. И второто прашање е околу работните групи за Законот за јавно обвинителство. Се формираа ли, почнаа да работат, која е првата тема на која што ќе работат, ќе инсистирате ли на нов кадровски состав на Вака, во однос на првото прашање, каде што претседателот Иванов ги вратил во собранието законите кои што се изгласани од страна на пратениците на собранието на Република Македонија, би сакал да истакнам истото што и вчера го одговоривме, односно дека претседателот Иванов е избран од граѓаните на Република Македонија и негово законско и уставно право е дали ќе потпише некој закон или нема да го потпише, односно ќе го врати назад во собранието или ќе искористи џебно вето. Во однос на второто прашање околу работните групи, морам да потенцирам дека работните групи начелно се оформени, така да утврдени се сетот на приоритетни закони од страна на владата, тоа се законот за специјалното јавно обвинителство и Агенцијата за национална безбедност, па така да очекуваме во наредниот период да се состанат групите. Нашите ставови се познати по двете прашања, односно познати за Законот за специјалното јавно обвинителство и за Агенцијата за национална безбедност, така да владата е на потек сеа она која што треба да влезе во преговорите и да ги послуша нашите ставови. Благодарам.